По 59 години се возобнови професионалниот театар на македонски јазик во Тетово. Првата претстава на новоформираната организациона единица во рамките на Националната установа Тетовски театар беше „Чернодрински се враќа дома“, на текст на Горан Стефановски, а во режија на Дамјан Читкушов, што синоќа беше изведена на сцената во Центарот за култура „Јоан Цески Смок“ во Тетово. Одлуката за формирање на организационата единица, што ќе подготвува драмски дела на македонски јазик, била донесена на седница на владата. Самиот театар одлично функционира и со оваа нова организациона единица се разбира дека они ќе прават копродукции со другите театри. Сега и на оваа премиера се вклучени тука и театарот Комедија, драмскиот театар, нели, со актери, така да соработката ќе се продолжи во иднина, но во секој случај ние како наша политика, се разбира, продолжуваме и понатака да се вработува стручен кадар во театрите, посебно актери, драматурзи, се разбира, сценаристи и сето она што е неопходно за функционирање, за подобрување во однос на функционирање на театарот. Претставата „Чернодрински се враќа дома“ ќе биде поставена на редовниот репертоар на Тетовскиот театар, а репризите ќе бидат одржани во текот на декември. Духот, баш како што збориме во претставата, нема мерлива вредност. И со оваа претстава на сите што ќе дојдат да ја видат им го доближуваме и уметноста и театарот одблиску и стануваат активни учесници во чинот на создавањето. Ова е театар кој нуди многу можности и кои треба да се искористат, нели, во понатамошниот период. Се надевам дека ова ќе има добра динамика и со вработувањето на сите овие останати луѓе кои треба да се вработат, овој театар ќе почне да функционира и ќе стане еден важен дел од нашето театарско живеење и театарско милје во кое, нели, живееме во нашата држава. Во моментот во Тетовскиот професионален театар има 49 вработени, од кои 29 актери. Оваа национална институција од културата започна со работа во 2007 година и до синоќа подготвуваше и изведуваше претстави само на албански јазик.